Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Ние имавме 666 000 хектари обработливо земјиште. Денеска, ако ја погледнете статистиката, посебно структурните истражувања за структурата на фармите, ќе видиме дека тоа е некаде 60% од она што сме го имале. Значи, денес вкупно земјоделско земјиште во република, во држава наша, во Република Македонија, се обработува некаде околу, јас не верувам дека надминува 400 000 хектари. Што се должи тоа? Узурпирано тоа, или тоа, не се употребува, не се обработува? Најголем дел тоа земјоделско земјиште, значи што се обработуваше, беше најпрво се обработуваше приватното земјоделско земјиште, многу повеќе. Сега голем дел од тоа приватно земјоделско земјиште веќе го гледам. Социализмот и приватното. Да. Не само комбинатите што беа. Значи, тогаш си се обработуваше и приватното земјоделско земјиште и комбинатите. Ние некаде според податоците имаме околу не повеќе од 200 000 хектари државно земјоделско земјиште. Другото и во социализмот си беше во приватен сектор. Значи, најпрво сето започна можеби со намалување на површините со процесот на приватизација во 90-тите години. Знаете дека во земјоделството приватизацијата започна малку подоцна. Да. Комбинатите најпрво се требаше да извршат преструктурирање, но пред тоа, лично сум учествувал во една студија за земјоделското земјиште кое што го користат комбинатите и имаше став и одлука дека 15% треба да се ослободи тоа земјоделско земјиште што го обработуваат комбинатите и да се подели на приватни земјоделци кои што се заинтересирани. И тогаш, да ви кажам, во тој период, во тоа време, земјоделското земјиште се обработуваше и на понеквалитетните класи, во повисоките, на повисока надморска височина. И тогаш најпрво што комбинатите се ослободија беше тоа земјиште фактички. Во тие понеквалитетни класи и по непријатни услови за земјоделско производство. Ние денес имаме состојба дека близу 80% од семејните земјоделски стопанства имаат површина до 2 хектара. Тоа е многу малку и тоа е системската слабост на македонското земјоделство. Со стандарди светски, европски? Многу малку. Значи, најмали европски имаат некаде грците, 4 до 5 хектари. Меѓутоа, ако ги земеме британците, што се до 70 хектари, германците 40 хектари. Бугарите и они се... Бугарите и они едно време тргнаа во расцепкување, меѓутоа некако се собра, се смири таа состојба и сега тие имаат релативно подобри, би рекол, подобра структура на тоа земјоделско земјиште. Знаете, ова расцепкување придонесува до така наречената, ние ја нарекуваме во земјоделството, економија на големина. Знаете, кога имате мали парцели и овие 2 хектара што ви ги спомнав, и тие се разделени на 8 до 10 парцели. Значи, тоа е уште помалку. Трошокот на, значи, тоа е голем, на обработување да, е поголем. Да. И затоа ние имаме проблем со постигнувањето на конкурентноста, со зголемувањето на конкурентноста, бидејќи едно е кога ќе произведувате на голема површина, ги намалувате трошоците по единица производ. Затоа што ќе прави некаде 0,2 хектари е просечната големина на парцелата. Знаете, тука тој со тракторот повеќе врти него што троши за основна обработка на почвата. Со денационизацијата се врати нешто? Со денационизацијата, да. И она влијаеше? Се врати. Ама се врати на луѓе кои што го обработува или они одма се ослободија тоа? Денационализацијата им, тие се ослободија, веројатно дел од нив земаа и пари, дел од нив можеби, не знам, на друг начин го решаваа со обврзници. Значи, не сум го следал целиот тој процес. Знам дека, мислам, кај нас денационализацијата е завршен процес, завршена постапка. Оно што можеби малку задоцни со целиот процес на приватизација и на сето тоа, беше враќањето на површините на вистинските корисници. На времето, 50-тите години, кога се создавале комбинатите, кога се создавале блоковите, знаете, задруги, како да, бе, кога се создавале, на дел од луѓето, кога им биле зимани тие парцели мали за да се окрупни, им било давано друго земјиште. Меѓутоа,
не сите го регулирале катастарски. Ние имаме голем проблем со катастарот. Значи, нерешени имотноправни односи во катастарот. Значи, сега тие луѓе, кога си бараат имотен лист, нивните површини се наоѓаат некаде во средина на блокот. И се уште таму им се води земјоделското земјиште. Некои... Сакајки, значи, тие да се да си го регулираат сето тоа, бидејќи имаат земјиште кое што го обработуваат, ама не се води на нивно име. Знаете, и тоа е една од значи, сите аномалии и проблеми. И тоа мислам дека се решаваше, не знам докаде е стигната постапката, има луѓе кои што се уште можеби се наоѓаат во ваква состојба. Значи, јас кога им предавам на студентите за аграрна политика, велам дека најтешкиот дел од земјоделската политика е земишната политика. Затоа што таму, секаде, чепкањето во земишната политика задира во имотноправни односи. Целиот систем на земјоделството зависи од земишната политика, каков ќе биде. Има и кај земјоделското земјиште, како и становите на повеќе име да се... Да, тоа... има, затоа што да речеме парцела, една парцела, бидејќи ние според законот не може да се дели кога ги наследуваат, добре, па ги наследуваат двајца, тројца наследници, па наследуваат потоа ако некој почине од тие наследници, па и неговите деца, и секогаш на имотниот лист на парцелата гледаме повеќе собственици, и тоа е еден од проблемите. Што е комплексна работа, треба и закон за наследство много, и... Многу, комплексна закон за наследство, закон за одоначување. Ние немаме денеска данок на земјоделското земјиште. Собствениците на земјоделско земјиште не плаќаат, тие се ослободени од данок. И сега, видете, значи, јас сум зборувал за тоа повеќе пати, дека сето ова што се случува со земјоделското земјиште е како резултат на, може би, еден помал капацитет кој што постои, меѓутоа, за да се надмине оваа работа, ние мора, сакале или нејкеле, за овој ресурс, кој што е многу битен во државата, мора да создадеме инструмент, односно да создадеме институција која што исклучиво ќе се занимава со земјоделското земјиште, значи со целокупното земјоделско земјиште. Ние имаме искуство во тоа, значи на времето се викал фонд, и денес како ги прашате земјоделците чие е ова земјиште, тие нема да ви речат државно, фондово е тоа. Значи, по старите луѓе зборуваа за фондовото земјиште. За пандан немаме на таква институција? Немаме таква институција. Јас се залагам да се формира агенција за земјоделско земјиште, значи, која што ќе управува со земјоделското земјиште, со целокупното земјоделско земјиште. Видете, зашто зборувам со целокупното земјоделско земјиште? Има земјоделци или собственици на земјоделско земјиште кои што го имаат земјоделското земјиште, не го обработуваат. Добро. Нема и кој да им го обработува. Нема никог на кого да го дадат. Може би и стои и тоа ќе го дадат на таа агенција, она ќе си го... Точно. Таа агенција, значи не само што ќе има да таа агенција тоа земјиште го издава. Меѓутоа, ние имаме закон за консолидација на земјоделското земјиште. Односно, да ја подобриме структурата на земјоделското земјиште. Ова што ви велам 0,2 хектари по парцела имаме, значи да се консолидира. Значи да се избришат меѓите, да се разменат можеби, да се купат, меѓутоа во моментот немаме буџет за таа работа, но сето тоа го прави сега една, би рекол, во Министерството еден сектор за земјоделско земјиште, што не е тоа функцијата негова. Значи, секторот треба да креира политики земјишни, но управувањето со земјоделското земјиште мора да има институција. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.